Исчезната уште една малолетничка во Штип, речиси по два месеци откако заминала од дома, таткото вчера ја пријавил за исчезната во полиција. 39-годишниот жител од плачковичкото село Кучица рекол дека на 8 јуни годинава околу 10 часот неговата 15-годишна ќерка излегла од дома и до моментот на пријавување не се вратила. Се превземаат мерки за пронаоѓање на лицето, информираат од МВР. Месецот во штипската полиција е зголемен бројот на пријавени случаи на исчезнати малолетнички. Во овие години сѐ уште нема зрелост кај лицата кои се одлучиле на овој чекор. Во некои случаи на овој начин младите го манифестираат и својот револт кон родителите, сметаат психолозите. Но најчесто праксата на полицијата потврдува дека во одредени средини напуштањето на домот е поради љубов, карактеристична појава, дури и традиција за јоручката и ромската етничка средина. Тие самите трагаат сопственото јас, се прашуваат зошто сум, каде сум и што сум. И во момент кога имаат потреба од латентна поддршка на родителите, која што тие не сакаат да ја експонираат како таква, ако не е таа дадена како поддршка од родителите, тие се одлучуваат да го напуштат домот и сметаат дека на тој начин ќе успеат да го решат предизвикот во самите себе и социјалниот предизвик. Последните два случаи, кога 14-годишно девојче замина со 16-годишно момче да живее во импровизиран објект и кога 13-годишна кумановка замина од дома со штипјанец, повторно го отвара прашањето за малолетнички бракови, на кои најчесто се противат родителите и бараат да помогне полицијата. Во јоручкиот етникум не е тајна дека за невеста треба да се плати, а доколку младоженецот нема пари, идната невеста станува бегалка.